Отпадините на планината Кожув, на само стотина метри оддалеченост од последните села, тргна гневот на југоистокот кон инвеститорите во рударството, но и кон државата која што во еден ден издаде 83 концесии за детални геолошки истражувања во Источна Македонија. Иницијативата ја почна локалниот бизнисмен Ангел Наков, кој што им предочи на сограѓаните дека отворањето на рудници е крај за Гевгелија каква што е знаеле дотогаш. Македонија е една од првите држави кај што прашањето на отворен тип на рудници за експлоатација на злато и бакар со цијанит веќе се разговара за него. Не може никој под маса, дали е тоа политичар, државен или локален, да донесе акти, закони или било што кои што ќе отворат таков тип на перспектива на рударство. И јас ги повикувам и политичарите, бидејќи ова не е политичко прашање, ние не гласаме сега за Заев или Груевски, ние гласаме за нашата екзистенција, ние гласаме, одлучуваме за нашата судбина, за нашите деца. 9 месеци трае борбата на југоистокот против рудниците. В петок продолжува со голем протестен марш на кој што ќе учествуваат и градоначалниците. Токму со својот став дека нема да дозволат отворање на рудници, кандидатите на СДСМ добија голем број гласачи на локалните избори. Сега активистите бараат тие, а и лидерот на СДСМ и премиер Зоран Заев, да останат доследни на изјавите дадени за време на кампањата. Јас сум економист човек, бизнисмен човек, но за да ми има поважно нешто од здравијето на луѓето, од здравијето на генерациите и нашите деца. Нема ништо поважно тоа. Затоа нашиот официјален став е да престане изградбата на рудници, да престанат сите постапки околу рудниците, заради тоа што тоа не е вината на овој бисер на земјоделието во Република Македонија. Речи си еден месец подоцна. Граѓаните тврдат дека има промени во ставот на премиерот кој што во своите изјави не ја исклучува можноста од отворање на рудникот Иловица. Туку во прашање ја доведува само технологијата која што ќе се користи за лужење. И додека не се реше еколошки, ќе има забрана рудникот за работа. Во моменто, тоа што го знам за рудникот, во иднина треба да има 500 милиони евра инвестиции за опремата, за организацијата на самиот рудник или слично, а вкупниот приход е 3,5 милиарди евра или 4,5 милиарди евра, ако оди со цијанит. Јас верувам дека на такви бизнеси со преку 3 милиарди евра има огромна можност за соработка. Пратеничката Лилјана Поповска, која е еден од најжестоките поборници против рудници, тврди дека договорите и за Казандол и за Иловица може веднаш да се раскинат. Значи, владата може спокојно да го раскине договорот со концесионерот од Казандол и не само што нема да плати пенали, туку треба тој да плати пенали на државата поради штетите на животната средина што досега ги направил. Против лужење со цијанит во Струмичко е и председателот на Асоциацијата за рударство, кој потенцира дека државата нема стратегија за развој каде треба, а каде не смее да има рудници. Цијанидот во ова подрачје сигурно добро треба да се изучи. Јас лично мислам дека има технологии за користење на рудата во Иловица и без цијанит, со класична флотација таква каква ја има и во Бучим. Цијанидот служи да се извлече златото на место. Меѓутоа, има преработката на златото со пирометалушки начин во топилниците и тамо се преработува. Јас лично као човек сум против користење на цијанит, особено над Струмичкото поле. Еден од најсилните аргументи на активистите против рудници во југоистокот се студиите за локален економски развој кои што се базираат на развој на земјоделство, органско производство и рурален туризам.